Јавните информации објавени на веб страниците не се достапни за лицата со попреченост. Над 60% од општините имаат објавена содржина која е нејасна за оние кои се борат со одреден хендикеп, особено ако истиот се однесува на проблемот со видот или на лесни видови на ментална попреченост. Утврдено дека документите што се поставуваат на веб страниците се во несоодветен формат и се непристапни и достапни за да може едно лице да се информира. Другиот проблем е што ниедна општинска зграда, ниту пак институциите се физички пристапни за да може лицето само да дојде да добие некоја услуга од локалната самоуправа. 80% од институциите во Република Македонија се физички непристапни, немаат вградено лифтови, ако однадвор има поставена рампа, внатре има многу скали, така да ова категорија на граѓани не може ниту да добие информација, ниту да добие услуга според нивните потреби.